Додека европските интеграции го држат високото место на политичкиот наратив на домашната политичка сцена, извештајот на Европската комисија за напредокот на земјата го откри грдото лице на македонската реалност. Недостасуваат реформи во клучните области, владење на правото и борбата против корупција. Во оваа емисија на Агенда 35 зборуваме за извештајот, го анализираме со нашиот гостин Зоран Нечев, а имаме и екипа во Брисел. Таму е колешката Верица Јорданова, од каде што од лице место ни ја носи анализата за извештајот, но и за политиката на проширување на Европската Унија воопшто. Следете на. Во Агенда 35 ке гледате. Новиот геополитички момент го врати фокусот на проширувањето во рамките на ЕУ, засега на ниво на реторика, но додека се чекаат конкретни чекори, земјите не смее да заостануваат со реформите. Гостинка ни е Корина Стратуват од Центарот за европски политики Брисел. Being a member state is important, but having a political system in which they feel represented, in which they feel that their rights and liberties are protected, where they feel that the system works for them and it's responsible, where politicians are responsible, are accountable to the people, is far more important. And having a functioning economy, which also depends on the rule of law, is far more important for people and for electorates than EU memberships. Европскиот парламент бара да се укине ветото. Не може секоја земја да има право да блокира на секој чекор од процесот. Разговараме со европретеничката Тинеке Стрик. I really can imagine, I really feel that it's difficult that on the basis of a lack of trust to deliver on the constitutional reform, which is already quite a huge thing to ask from the Parliament. We can only do that if the European Commission and also all other member states make clear for us, then there should be no further hurdle. Извештајот за напредокот на Европската комисија го откри она што и граѓаните го нотираат. Македонската реалност е далеку од европска. Зборуваме со Зоран Нечев од Институтот за демократија. Значи, практично пишува јасно дека има еден јаз, или се отсликува јазот помеѓу политичкиот наратив на владата и начинот на кој што дома се владее, кој што не е баш европски. Така, токму тоа. Со една реченица е токму тоа. Следете на. Кога и во каков формат ќе се случи следното проширување на Европската Унија во новиот безбедносен контекст? Можен ли е влез на нови земји членки во големото европско семејство без реформи во самата Унија? Како се вклопува Република Северна Македонија во комплексниот европски мозаик? Многу отворени прашања, бројни дилеми. Дел од одговорите ќе побаравме овде во Брисел од релевантни експерти и членови на Европскиот парламент. Проширувањето на Европската Унија се врати високо на агендата на најжешки политички прашања. Војната во Украина и растечките безбедносни закани на европскиот континент ја изфрлија на површина темата за проширување на Унијата со балканските земји, надополнето со Украина, Молдавија и Грузија, и тоа на така наречена брза трака. Today is an important day if it comes to enlargement policy, because the Commissioner Várhelyi, has also announced that the Commission is ready to propose the start of the negotiations talk with Ukraine, and is also very positive regarding Moldova. And we think it's a very positive development that our neighboring countries start to also getting a real perspective of entering the EU and to have a more closer cooperation. For me, it's very important that the focus on Eastern Europe does not come at the cost of the Western Balkan countries, who are for a long time, of course, candidates for becoming a part of the EU, but actually on the contrary, that this process with Ukraine will also accelerate the perspective for the Western Balkan countries. I think the citizens really deserve it. They need to see a concrete future for themselves within the EU. But it would also be a very effective instrument to make sure that the Russian influence is not gaining ground in our neighboring countries. So I really hope that we will also see
positive developments regarding enlargement for North Macedonia specifically and Albania, because those countries, they have done so many reforms already. The people are waiting so long that we should really make sure that they are not going to lose the trust in the EU, which is already happening at the moment. Стрик потенцира дека Европа не може само да бара реформи од земјите кандидати, туку да обезбеди и поголема помош во тој процес и конечно да се укине правото на вето, кое што нашата земја веќе го има искусено како ладен туш од Франција, кога председателот Емануел Макрон имплементираше нова методологија, а потоа и ветото од Бугарија, и тоа кое се однесуваше на историски и идентитетски прашања директно спротивно на копенхагенските критериуми. There should be much more focus but also support in the candidate countries to the necessary reforms, if you think of rule of law, anti-corruption. So not only demanding but also giving full support and making it happen. And on the other hand, be more credible as the EU. And that means that we should make clear what needs to be done, but then also deliver at the moment that the countries are performing well. And that would really require that there are not so many political decisions being made in the meantime during this process. So the European Parliament proposes to lift the veto that is now currently making it possible for every member state during every chapter of the process to block the ongoing accession process. What is now happening, what has happened with Bulgaria, for instance, towards North Macedonia. We want to have at the moment that it's said, okay, we start the process, that there's only qualified majority for member states to assess if progress is made and then continue the process. Only then I think we can regain trust among the citizens of the Western Balkan countries. Но дали брзата трака за влез во ЕУ значи дека може да се надеваме на скорешен влез во Унијата? Корина Стратулат, експерт за балканските земји во Европскиот институт за политики, не е оптимист дека тоа е можно, но и дека темата за проширување доби нереални очекувања без многу конкретни потези. I think rhetorically we're all on the same page, and we've seen it. I mean, from all institutions as well as key member states, the support is there at the level of discourse. But then when it comes to actually making progress on things and deciding what should be done, when should be done, how it should be done, there I think the discussions are ongoing. And to a large extent, it is because the new enlargement format is posed, as well as the urgency of it that has been highlighted rhetorically, is posing a series of very difficult questions where hard choices will have to be made. Trade-offs probably will have to be made as well. And so in a sense, we're kind of confronting those topics seriously, probably for the first time in a long time, which means that we don't have any answers up the sleeves. We will have to find ways to work on the different subjects together. Можно ли е проширување без реформи во самата Европска Унија? Some enlargement is possible without any internal reforms. For example, if you were to have 1, 2, 3 countries from the Balkans accede, they could be absorbed. They could become member states without affecting much the functioning of the EU. The budget could absorb them. The institutions could absorb them in terms of, I don't know, decision-making rules, in terms of commissioners, in terms of MEPs. You know, if countries like Montenegro or Albania or North Macedonia manage to come in, I don't think it would put such pressure on the EU's institutional framework or budget that they couldn't be absorbed.
But of course, if we talk about enlargement in terms of all of the Balkan countries, plus Ukraine, plus Moldova and Georgia, not to mention Turkey, but we're far away from that discussion at the moment. За растечкиот евроскептицизам во Македонија и недовербата дека и покрај сите направени отстапки ќе добиеме место во европското семејство, европарламентарката Стрик вели. Regarding North Macedonia and Bulgaria, that was a very painful process already a year ago, or more than a year ago, that North Macedonia felt it had no other chance than to accept this requirement from Bulgaria. I think what we now need to do is to overcome this first hurdle. So I would really hope that there can be a sufficient political majority in the Parliament of North Macedonia to approve the constitutional change, but on the other hand, that there should be sufficient pressure on the Bulgarian government saying, look, everyone now needs to deliver on its promises, but no further blockage, no further obstacles, because that would really lead to a huge political crisis in North Macedonia. Because I really can imagine, I really feel that it's difficult that on the basis of a lack of trust to deliver on the constitutional reform, which is already quite a huge thing to ask from the Parliament. We can only do that if the European Commission and also all other member states make clear for us, you know, then there should be no further hurdle. Then they should have the confidence that the accession process starts until the moment of real accession to the EU. Без разлика, кога ќе се случи следниот прием на нови членки, експертите се недвосмислени дека реформите, особено во поглед на владење на правото и антикорупција, се клучни прашања кои единствено може да гарантираат просперитет и подобар живот за граѓаните. The people in North Macedonia, as well as in all of the other enlargement countries, don't want enlargement for the sake of having enlargement or becoming member states. So being a member state is important, but having a political system in which they feel represented, in which they feel that their rights and liberties are protected, where they feel that the system works for them and it's responsible, you know, where politicians are responsible, are accountable to the people, is far more important. And having a functioning economy, which also depends on the rule of law, is far more important for people and for electorates than EU membership. So I think when we talk about reforms and EU reforms, I think they should be seen as something that the countries, that the enlargement countries have to do irrespective of membership or not. That is good for them, and they should be doing reforms that are good for them and that helps their system. And I think that's far more important for the people than, if you ask me, than EU membership per se. Why the conditionality, democratic conditionality is important? Well, yes, it is one of the fundamentals. We know it's been part of the pillars that the Commission's strategy has established a long time ago, and we know that this is something where many member states are going to be very firm about. And they are firm also because of what's happening inside the EU, because we do have problems with member states inside the European Union not sticking to democratic standards, and where it is very difficult due to a lack of effective instruments or use of existing instruments to redress problems once they occur inside the EU. So for its own problems with democracy, I think many member states are very adamant about new entrants being able to meet democratic conditions. That's one thing. But also, meeting democratic conditions, again, is good for those countries. It's good for the population of those countries. Европарламентарката Стрик го потенцира проширувањето и како многу значајно безбедносно прашање. What we see, and I think that the Russian invasion in Ukraine has showed us all how fragile we are and how depending we are also on authoritarian regimes who have their own agenda.
and that if we are not alert and trying to find a common strategy, we will stay dependent from those external actors, and we will be divisive. So, and in that way, we cannot make sure that our values, the way that we want that our citizens can live their life, is secured. So we need to have a common approach, a common response. And that would mean that we need to take very seriously how Russian, but also other actors like China, Turkey, others, are trying to undermine the unity within the EU and are also trying to divide countries surrounding the EU. And the only way to combat that effectively is making sure that we support our neighboring countries much stronger and much more vigilant. And therefore accession is, I think, the most powerful tool that we have to become more effective towards those third authoritarian regimes, and also make sure that more citizens can live in a more prosperous future and enjoy the rights and values that we all share within the EU. Господине Нечев, добар ден, благодарам што сте дел од Агенда 35. Вчера излезе извештајот за напредокот на земјава од Европската комисија, се очекуваше со нетрпение и лоцираше критики во областите за кои што и онака очекувавме дека ќе има критики. Кој е вашиот коментар и генералната оценка за овој извештај воопшто? Па да, некако, за разлика од многу други години, за прв пат оваа година некако извештајот предизвика возбуда кај експертската јавност, некако сите беа во очекување на тоа што ќе пишува во извештајот. Претходно многумина него ни читаа. И сега не го читаа многу, но ете некако предизвика возбуда да видиме што и во кои делови какви критики ќе добиеме, бидејќи се надзираше, а и ние веќе неколку пати досега во изминатиот период навестувавме дека ќе има критики и точно во областите во кои што сме највеќе критикувани, посебно во делот на фундаменталс или темелни или темели. Тука се очигледно најголемите критики и тоа е од особено значење, бидејќи се гледа дека, да напоменеме за гледачите, кластерот темели е тој клучниот кластер кој што се отвара прв и се затвара на крајот од преговорите. Потоа се утврдува и важноста на самиот кластер. И кога вие ќе видите дека во извештајот пишува дека нема прогрес и во борбата против корупција, и превенција на корупцијата, и во правосудството и така натаму, тогаш гледате дека нешто не се работи во државата како што треба, и без разлика на тоа дали ние и колку сме заглавени во процесот поради вметнувањето на бугарите во уставот, тоа не значи дека ние можеме да ги кренеме рацете и да кажеме никакви реформи нема да правиме. Тоа значи дека апсолутно не е точно дека уставните измени, внесувањето на бугарската земјица во уставот е единствениот или последниот услов на патот кон него и дека навистина ќе требаат и вистински реформи. Не далеко од тоа. Значи, тоа е услов за кој што ние ќе можеме да ги продолжиме преговорите. Но далеко од тоа да очекувањата дека доколку ние ги исполнуваме или ги задоволиме потребите или желбите на Бугарија во овој случај или на некои други земји членки, дека тоа ќе не доведе еден ден до членство. Сепак и покрај тоа што имаме многу критики на самиот процес и како се одвива, посебно во однос на нас, сепак на крај тој процес кој што треба да го трансформира ова општество и да воспоставиме едни европски стандарди во нашата земја во кој што ние ќе функционираме. За тоа е потребно да се прават реформи. Една од првите реченици во извештајот кој што е доста интересен, во кој што некако се наговестува лип сервис кој што владата ја дава на Европската Унија и колку е битна Европската Унија за оваа држава, а понатаму кажува дека како земја која што е во процес на преговори треба драматично да го засили темпото на реформи. Така да добро е што ја фалиме Европската Унија и што сакаме да се интегрираме и што нонстоп тоа го истакнуваме, но треба да си ја завршиме домашната работа во делот на ЕУ реформи.
Значи практично пишува јасно дека има еден јаз или се отсликува јазот помеѓу политичкиот наратив на владата и начинот на кој што дома се владее, кој што не е баш европски. Така, токму тоа. Со една реченица е токму тоа. Да, освен оние критики во делот за владење на правото, борбата против корупција и правосудството, многу експлицитно е наведена злоупотребата на европското знаме. Како ја коментирате оваа злоупотреба? Гледаме дека кај нас многумина дури експерти велеа дека не е ништо страшно, но очигледно Европската комисија ова го забележала и го нотира и написмено. Како објаснувале експертите тука и како ја оценувале, како е таа промена, начинот на промена на кривичниот закон е донесен, добивме чиста критика од страна на Европската комисија, така да ние можеме да зборуваме како тука било пренесено во медиумите и како ние го разгледуваме тоа, ги разгледуваме тие промени, но очигледно е од тие кои што ни ги даваат оценките дека е оценета многу ниско, односно дека самиот процес е злоупотребен. Така да тука паѓаат во вода, не мораме ни ние сега да даваме контра тези дека во суштина се работи за злоупотреба на таа процедура, кога самата Европска комисија тоа го истакнува во својот извештај. Ако не се лажам, уште од времето на извештаите на владењето на владата на Груевски, ова е прв пат вака експлицитно да биде забележана злоупотребата на европското знаме, така? Се напоменува и претходно дека имаме прекумерна и некогаш непотребно користење на процедурата со ЕУ знаменце, но вака експлицитно со директни примери кои што се како кривичниот законник и законите кои што се мина за Бехтел и Јенка. До сега вака експлицитно, посебно во овој последниот период сме немали, тоа е само по себе една критика која што треба озбилно да ја прифатиме, за да стигне до овој степен, да стават во извештај експлицитно. Тоа значи дека владата дури кога имала интенција и желба да ги промени овие закони на тој начин, веќе имало укажување од страна на делегацијата на Европска комисија тука да не го прават на тоа дека они како комисија, како делегација мора да искочат во јавност и да го кажат тоа експлицитно, бидејќи се коси со нивните стандарди. Владата сигурно била неколку пати опоменета, но по она како што изгледа и на крај кој е крајниот ефект, дека тие забелешки многу не им имале значење и решиле сепак дека и покрај забелешките ќе одиме и ќе направиме промени на овие, посебно на овие два закона, односно на овие повеќе закони, ќе направиме со злоупотреба токму на таа процедура. Да, како што кажавте, во првата реченица дури од извештајот наведена е разликата во наративот политички на владата и начинот на кој што се имплементираат реформите дома, со оглед на фактот дека европскиот наратив или европската реторика на владата е многу клучна, тие тврдат дека се за Европа, себе си се нарекуваат проевропски, западен политички блок. Колку мислите дека извештајот ќе ја подрие таа нивна политичка позиција, како ќе биде примен дома и како ќе се рефлектира на домашната политичка сцена? Ќе видиме како ќе биде искористен дома, али дека е подрива целиот тој наратив, дефинитивно. Бидејќи она што секојдневно го слушаме се зборови на адмирација кон Европската унија, она што значи Европската унија и како треба тоа да изгледа на локално ниво во нашата земја. А очигледно гледаме многу реформи кои што под пластот на европската интеграција одиме токму во спротивната насока. Така да сигурно ќе влие сигурно негативно, ќе има последици. Сега како ќе се обидат они да го избалансираат или да го ублажат тој ефект, допрва ќе видиме, но она што може да се забележи дека некои одредени измени, знаете дека дури и да се утре да решат да го сменат целиот, не да го сменат наративот, туку да ја сменат постапките кои што треба да го поддржат тој наратив, е многу тешко бидејќи ефектите ефекти веќе има. И тие ефекти не можете да ги вратите, а посебно тоа е во случаите со висока корупција.
кои што ги видовме подека поради застарување, нели беа терминирани. Нема начин вие како ќе го вратите на тоа. Плюс она што извештајот експлицитно напоменува е дека на подолги стази овие измени ќе продолжат да предизвикуваат проблеми. Односно дека амандманите посебни на кривичниот закон ќе ги оневозможат судските институции да си ги завршуваат своите работи како што треба поради тие измени. Така да тоа веќе, значи, на краток рок се нели стопирањата на сите овие посебно на случаите врзани со висока корупција, оние што се потегнати од специјалното јавно обвинителство, поранешното специјално јавно обвинителство, али на долг рок ова ќе продолжи и понатаму да имаат ефекти врз борбата против корупцијата. Да, во однос на тоа како ќе се обидат да се извадат или да го оправдаат овој негативен извештај, веќе видовме известни обиди. Тоа се изјавите кои што сугерираат дека целиот овој извештај, сите критики се должат на блокадите на опозицијата и фактот што се уште не се отворени поглавјата 23, 24. Колку е ова точно и колку мислите дека нам затоа што не преговараме, ни се врзани рацете да се бориме против корупција? Не можеме ли ние и вака да се бориме против корупцијата и да работиме на владењето на правото и покрај тоа што преговорите се уште де факто не се почнати? Видете, вие ги има, значи судството ги има инструментите. Овде имаме случај во кој што нели политиката ги врзува рацете на судството. А тоа нема никаква поврзана со тоа дали ние ќе почнеме утре преговори или ќе почнеме по една година. Тоа нема никаква врска со тоа дали ќе ги ставиме бугарите во уставот или нема да ги ставиме бугарите во уставот. Ова се судството ги има сите инструменти за да се бори против корупцијата. Работата е дали тоа навистина сака и дали е оставено да се бори од страна на самите политички елити. Има пораки за опозицијата тука, особено во делот на политичка поларизација и блокадите во законодавниот дом. Како мислите дека овие пораки ќе бидат примени и ќе има ли начин некако политичките партии да сватат дека ова е процес кој што бара политички консензус, не префрвање на вина? Ја се надевам. Се мора да сватиме дека ова е процес кој што, ако ги видите изјавите на сите политички чинители, сите кажуваат дека ЕУ е приоритет за нив. И сега, ако ЕУ приоритет за нив, тогаш треба да постои еден минимум консензус за тоа дека државата треба да иде напред во процесот на европска интеграција, но треба да има и консензус за тоа како ќе оди државата напред во тој процес на европска интеграција. До сега не сме виделе ваков консензус и нели таа поларизација постои и е понатаму се развива и се ојачува, но треба да најдеме еден момент, тука и капацитет на самите политички лидери да седнат и да се договорат околу тој консензус, како државата ќе се движи напред. Тоа не е, знаете како сите влијаат на таа поларизација, дали се партии од опозиција, дали се партии на власт, како сме стигнале до оваа блокада повторна која што сме сега, е исто прашање. Така да се додека не седнат сите и се договорат, не постигнат еден консензус поврзан со европските интеграции, кои што значат и реформи, значат и тешки политички одлуки, се додека го нееме тоа, многу тешко ќе одиме напред. Тоа го нотира извештајот, не мора дури да не го нотира извештајот, тоа е начин на кој што можеме само да се движиме напред. Друг начин не постои. И зашто ако не го направиме тоа, не постигнеме консензус, секогаш ќе имаме една или друга партија која во одреден момент е во опозиција или на власт да го блокира процесот поради сопствени политички интереси. И да се ја префрлат вината, како што сме виделе милион пати досега, кој е крив, а на крај, колку години ние сме се уште во само што го почнавме процесот на преговори. Моето последно прашање се однесува на политиката на проширување на ЕУ. Воопшто точно е дека има еден, како многумина го нарекуваат, политички или геополитички момент кој што треба да биде искористен и дека ова прашање повторно реактуализирано е високо на агендата на европските земји членки. Колку
има реална можност за имплементација на овој нов пристап кон земјите од Западен Балкан, сега проширени со Украина и Молдавија, или сепак и самата Европска унија го користи на ниво само на политички наратив, кој што е сега неопходен? Така, во овој момент се уште е само политички наратив. Донесени се одредени политички одлуки со кои што земјите се придвижени напред во процесот на европска интеграција. Но се додека не видиме конкретни чекори кои што самата Европска унија ќе ги направи во насока на прием на нови членки, ова ќе биде само политички наратив без подлога, нели, на ниво на политики, на ниво на буџет и така натаму, кој што ќе може да го покрене овој воз нанапред. Огромна е сега разликата со последниот извештај, и не само со извештајот, туку и со добивањето на сега препорака за отпочнување на преговори од страна на Европската комисија. Ќе видиме тоа дали ќе ја потврдат во декември Советот, но станува збор сега за еден пакет од земји кои што не се само од Западниот Балкан, ексклузивно, туку имаме и други земји кои што и tekako ќе влијат на процесот на проширување. Да, ќе видиме дали овие земји ќе ни се прикучат нам во групата на вечни чекачи, или пак навистина ќе дадат еден нов импулс и ќе помогнат за процесот навистина да се забрза и да биде пречекан со соодветна реализација. Тоа ќе видиме. За сега нашите лидери во регионот мислам дека се индиферентни во тоа што се случува, односно како се движат нанапред Молдавија и Украина. Но како што изгледа на нас барем, како луѓе кои што го следиме долго време процесот на европска интеграција, Украина доста брзо се движи во процесот и за многу кратко време, доколку ова темпо продолжи, ние ќе гледаме Украина како се приближува се повеќе и повеќе до Европската унија, додека ние или нели талкаме негдека под процесот или тонеме надоле. Ви благодарам многу за интервјуто и за пораките. Се гледаме повторно во следна прилика со анализа на следните чекори од процесот на европските интеграции. Благодарам. Следната недела се гледаме со нова тема од процесот на европските интеграции, повторно поврзана со подобрување на квалитетот на животот на граѓаните. Останете со програмите на Македонската телевизија и следете Агенда 35.